апостолот Павле токму во денешното послание до галатјаните покажува дека тој не бил избран меѓу избраните апостоли, туку директно е избран од самиот Господ Исус Христос. И тоа вака го вели: браќа, ви давам на знаење дека благовестието кое јас го проповедав не е од луѓе. Значи, не слушнал човек, како што ние можеме да слушаме сега од владиката или од попот или од некој друг човек за благовестението кое го направи Господ Исус Христос. Туку, зашто тој апостолот не го слушна тоа од луѓе, туку го слушна од самиот Господ Исус Христос, односно Господ му даде заповед да излезе и да постане 13 апостол. Сте слушале за моето некогашно поведение во јудејството, дека прекумерно ја гоне Божјата црква и ја разорува. Апостол Павле и подолуќе каже дека бил еден од најревносните евреи кои ја запазувале верата и сакале да ја прошират. И сакале да ја докажат меѓу луѓето. Меѓутоа, се случило да се роди христијанството токму во времето кога живее апостол Павле, и тогаш евреите ја гонат таа првобитна христијанска заедница која се јавила околу апостолите. Тоа го кажува апостол Павле, дека бил ревносен гонител на црквата. Значи, во почетокот тој не бил христијанин, не била далеку од апостол, бил гонител на црквата. Ама, после онаа случка што се случи да ослепи на патот за Дамаск, тој го добива благовештението за Господа од самиот Господ Исус Христос. И вели дека напредувајќи во јудејството, надминав многу врсници од мојот род, бидејќи бев голем ревнител за Савковските преданија. Значи, поголем печат за тоа дека бил евреин нема. Поголем печат за тоа дека ја гонел црквата нема. И сега од еден таков човек кој е гонител на црквата е изграден еден од најголемите апостоли во црквата. Вие знаете дека ославиме апостол Павле на Петроден, наредниот ден е Павловден. Како прво врховни апостоли, првиот апостолите, да славиме еден гонител на црквата. Да, славиме, затоа што после покајанието негово, тој се покажал најголем од сите апостоли. Напишал повеќе посланија и ги имаме до денес неговите посланија, дури прворховниот апостол Петар. Никој нема толков труд вложено во ширењето на христијанската вистина од апостол Павле. И затоа не се срами од вистината тој, тоа е вистината, тој можел да го открие овде, јас од почеток бев христијанин, како многу минат, сега денеска после падот на комунизмот, не сакаат ни да кажат дека биле атеисти. Сакаат стално тие верувале во Бога. Не, апостол Павле тука кажува дека имало период кога ја гони дури и црквата. И не се срами од тој период, во суштина духовно може да се срами,
ама не може да се срами како да го скрие тој период. Да рече не било тоа ништо. Не, тоа било значајно во тоа време. Тоа ја гонел црквата и дури го пишува тоа дека гонел црквата. Но кога Бог ме избра, вели, уште од мајчината утроба, значи го избра Господ од мајчината, и денеска децата ги избира Бог од мајчината утроба. Тие ќе ги носи мајката во црква. Ама после во текот на животот може и да застранат, да одат лево, десно, да видат нешто што им се чини дека е поинтересно. Ама кога ќе созреат, пак би се вратиле во црквата. Ако е одгоено едно дете црквено, да живее во црквен етос од младо, тоа кој ќе созре, пак ќе се врати во црквата. Може да шета, може да бара. Еве и апостол Павле, како да вели, не зрел бев тогаш, просете ме. Тоа значи, овие зборови негови. Просете ме, пазите, големиот апостол Павле од сите нас како да бара прошка. Вели, не зрел бев тогаш кога ја гоне црквата. Ама сега кога созрев, гледав колка грешка огромна сум направил што ја гонев црквата. Во мене да го открие својот син, за да го благовестам меѓу незнабожците. Јас во тој момент не прашав ни тело ни крв. Ова е одговорот кој го дава апостол Павле, кој во суштина не занемува сите нас кои сакаме да го критикуваме тоа што апостол Павле бил еврин и ја гонел црквата. Да, вели, кој ја науче вистината, со други зборови, не прашав ни тело ни крв. Можам или не можам? Многу мина, ама мене ми е тешко да одам до Дамаск, овде се работи за Дамаск или после за Рим или не знам. Пешки оделе тогаш, не оделе со авион, се сетим во авионот и најди се во Рим. Со месеци патувале до Рим. Тоа не го вели апостол Павле дека му било тешко тоа да го направи. Туку не праша, вели, телото дали ти е тешко, многу мине ќе го прашаат. Ќе речат, тешко бе ти е тебе тело, мое да го направиш тој подвиг. Тој вели, не прашав ни тело, ни крв. Никого не прашав. Значи, волјата ја наметна над немојчиното тело. Читаме на друго место дека вели 3 пати го молев Господа да ме ослободи, имал болки во стомакот. Кои се тие денесни болести, колитис или не знам, кои ги боли стомакот луѓето. Ама тие се некош неиздржливи болки. Такви имал апостол Павле, ама вели не го прашав тоа. Не прашав, прво ај исцели ме ти Господи, после ќе одам ќе го проповедам евангелијата во Рим. Туку никого не праша. Волјата своја ја наметнав на своето немојно тело. Со други зборови, тоа значи. Му реков на телото, ќе правиш во немојта, во маката, во целата скрб која ја имаш, ќе правиш како што е угодно на Господа. А не како што е угодно тебе. Угодно му е на телото, може во топло да си живее, нахранете убаво, колку луѓе така живеат. Ама апостол Павле не го одбира тој пат. Одбира друг пат. Ниту пак се искачи во Ерусалим кај оние што стана апостоли пред мене, туку заминав за Арабија и пак се врати во Дамаск. Значи, не отиде тој да се додвори на некого, на апостолите, да речи, грешев, сега дозволете ми да бидам апостол. Не, туку прво се докажа дека може да биде апостол, после отиде во Ерусалим да се представи. Малкумина се, браќа и сестри, ви прво ќе скокнат, па после ќе речат оп. Ја знаете она поговорка, прво не скокни, после речи оп. Тоа го прави апостол Павле.
Прво го прави делото и действото, после се покажува кај апостолите. А денеска, во овој систем кој што го имаме, ќе оди прво, ќе се додворува кај некој што има политичка моќ, за да добие таква политичка моќ. Апостол Павле не го прави тоа. Туку прво прави дело, кое е огромно, неговото дело сега многу чисто го гледаме. Во тоа време поспоро се пренесувала информацијата. Ама сега гледаме дека неговото дело е восхитувачко за сите нас. Еден човек да направи толку големи дела, кое генерации и генерации, 20 векови ќе бидат заквасени со неговата наука. Тоа е огромно дело. Вели, а 3 години потоцна отидов во Ерусалим, за да се видам со Петар. Петар е првоврховен апостол, знаете. Тој од Бога е поставен како првоврховен. И останав кај него 15 дена. Значи, отиде кај првиот апостол, кај Петар, да му се покаже, да му каже со други зборови, мене Господ ме избра, со смирение. Не да му каже, јас сум над тебе, оти тебе Господ не те избра на тој начин како мене што ме избра. И на кој свети апостол, Петар е избран од Господа. Не е тој, значи, кога шета покрај езерото, му ли дојде со брат мојот да бидете ловци на луѓе. И свети Петар, ама свети Петар е избран на друг начин, при почетокот на дејството и мисијата на Господа Исуса Христа. А свети апостол Павле на крајот, кога се е завршено, кога Господ е воскреснат веќе и му се јавува на апостол Павле на тој начин да го да не ја гони прво црквата. Зашто така и му вели, Павле, зошто ме гониш? Значи, Господ Исус Христос, браќа и сестри, се поистоветува со црква, така е како што сме ние. Ние сме во заедница со Господа Исуса Христа. Некој може да каже, не излегле таму некое размислување, честиците што ги вадиме на дискосот, на литургија сега, биле честити за живите и покојните, тие како да не се во Христа. Ами видите што вели апостол Павле, кој не е од нас овде прво, нека крене рака што не сака да биде во Христа. Кој од покојните, татко ми мој, дедо ми мој, не е во Христа, а покојни се тие. Сите се Христос, браќи и сестри, секогаш имајте сознание дека и живи и покојни доволно е да се крстени. И ние ги спомнуваме и тие се во Христа. Не е некој надвор. Тоа го кажува апостол Павле токму тука, дека сите се во заедница со Господа. Вели во Ерусалим и по последниот стих од перикопата што читаме, од апостолите не видов никого. Значи, отиде во Ерусалим, не види никого од апостолите, освен Јакова, братот Господов, а Јаков, братот Господов, беше епископ на Ерусалим. Значи, сетила ја запази целата процедура апостол Павле. Отиде во Ерусалим, се јави кај епископот. Денес, може би видовте на интернет, јас пред некој време пишува, прават некое советување во Крушево. Јас како крушевски епископ не ми се јавуваат. А тоа за религијата, не за нешто неспојиво со религијата. Видите, апостол Павле прво оди се јавува кај епископот. Тоа е Јаков, брат Господов. И се јавува кај апостол Петар, кој е првоврховен апостол. Тоа е многу важно да
да го имаме, да го знаеме. Апостол Павле редоследот го запазува. И тој редослед остана до денеска во црквата Божја. Значи, нема никаква поредок, нема, или пореметување на поредокот е да појде некој епископ во некој град каде што има друг епископ поставен и таму да проповеда и таму да собира црквата. Тоа е безсмислено. Тоа го кажува и ова што апостол Павле прво оди кај епископот на градот Ерусалим. Да сте здрави и живи и милоста Божја да биде на вас, да ве чува и да ве храни во сите дни на вашиот живот.